Добро вечер, го следите на новото издание на Дневникот на Телевизија Плюс. Да ги погледнеме најпрвин кратките најави. Успешно се реализира пописот. Целосно реновиран објектот на СВР Куманово. Зафир Сајто и порака наша со заеднички проект. Пописот на населението, домаќинствата и становите во Куманово и Старо Нагоричане се реализира успешно и мирно. За овие два дена не се евидентирани никакви проблеми. Во Куманово и Старо Нагоричане успешно се реализира пописот. За сега не се евидентирани никакви проблеми. Граѓаните ги примаат попишувачите и им ги доставуваат сите необходни информации. За статистичката операција во овие две општини ангажирани се 310 лица. Од пописната комисија од најголемата општина во државата не открија колку лица до сега се попишани, но нагласуваат дека за сега нема отпор од граѓаните. 258 како районски попишувачи, 20 26 како районски инструктори и 26 лица како резервни попишувачи. Пописот на територијата на општина Куманово и на општина Старо Нагоричане започна регуларно на 5 септември со почеток од 8 часот и до сега немаме никакви пријавени проблеми за самиот процес за одвивање на оваа статистичка операција. Од овие први два дена што имаме податоци од нашите луѓе на терен, ги примаат, се попишуваат населението и не најдуваат на никаков отпор од страна на населението. Во Куманово пописот се одвива и во централното подрачје, но и во руралните средини. Попишувањето во едно домаќинство во просек трае по 15 минути. Од комисијата укажуваа дека се почитуваат ковид протоколите. Очекувањата се дека пописот ќе заврши во законски утврдениот рок до крајот на септември. Првиот човек на македонската полиција при денешната посета на Куманово истакна дека очекува пописот успешно да се спроведе. Спасовски најави мерки за лицата кои ќе одбијат да се попишат. Ние како Министерство за внатрешни работи работиме заедно со Државниот завод за статистика. Наши представници имаме во штабот кој што раководи со пописот за сите граѓани кои што ќе одбијат да се попишат. Сигурно дека ќе се применат мерките и ќе има пријави. Меѓутоа, јас очекувам дека како што помина вчерашниот ден во една одлична атмосфера, атмосфера на граѓанска одговорност, дека и понатаму ќе продолжиме и пописот ќе заврши успешно и после 20 години ќе можеме да ги имаме детално податоците кои што ни се потребни за развој на државата. Спасовски нагласи дека пописот се одвива со одлично темпо, а само во вчерашниот ден се попишале околу 100.000 граѓани. Тој ги повика граѓаните да се вклучат во процесот за да се добие реална слика и за потребите и за капацитетите со кои располага државата. Во текот на изминатата недела, бројот на нови ковид позитивни случаи во Куманово и Липково е 310, а активните случаи достигнаа бројка од 927, заклучно вчерашната статистика на Министерството за здравство. Во изминатата недела, битката со вирусот ја загубиле 15 лица од Куманово и Липково, еден повеќе во споредба со минатата недела. Досега оздравени во Куманово се вкупно 9095 од лицата кои биле позитивни на вирусот. Вкупно 401 пациент од Куманово починале од почетокот на епидемијата како резултат на компликации со вирусот, со што е на четврто место зад Скопје, Прилеп и Тетово. Од почетокот на пандемијата во Куманово се регистрирани вкупно 10439 случаи позитивни на коронавирусот, со што е на трето место во државата според бројот на заразени, веднаш по Скопје и Тетово. Од вкупната бројка на заразени во овој момент активни се 15171 случај во целата држава. На ниво на државата од почетокот на епидемијата се регистрирани 180.045 случаи, од кои во моментот се активни 15.171. Излекувани се 158.809, а починати 6.065 пациенти.
Викендов биле опожарени две возила во градот, информира Министерството за внатрешни работи. Според надлежните, вчера изутрина околу 5 часот било пријавено дека на улицата Октомвриска Револуција било опожарено возило Шкода Фабија, собственост на 42 годишен Кумановец, а било зафатено и возило Опел Корса. Извршен бил увид и се работи на расчистување на случајот, соопшти МВР. Реновиран е објектот на секторот за внатрешни работи Куманово. Станува збор за санација на 60-ти објект на Министерството за внатрешни работи. Целосно е реновиран објектот на секторот за внатрешни работи Куманово. Станува збор за саниран 60-ти објект на Министерството за внатрешни работи. Првиот човек на македонската полиција при денешната посета посочи дека со ваквите реконструкции се обезбедуваат подобри услови за работата на полициските службеници, но и за подобра услуга на граѓаните. Реновирањето на објектот, кој што е изграден 1929 година, беше изведено во пет фази. Започна во делот каде сега се сместени вработените во Окра, потоа беше извршено целосно реновирање на полициска станица Куманово, санација на просториите за приведување и задржување на лица, како и изведба на нова пристапна рампа за лица со инвалидитет, а реновирањето беше направено и во делот каде што е сместено БПС Куманово и КРИМ полиција. Во целиот објект на СВР Куманово заменети се дотраените прозорци, влезните врати, поставено е ново, извршено е санација на постојното парно грејење, поставени се нови влезно-излезни рампи, рефлектори за надворешно осветлување и видеонадзор. Проектот за гасификација е доставен до Општина Куманово и по добивање на соодветното одобрение, целиот објект ќе се грее на газ. И за овој објект на секторот за внатрешни работи Куманово, како и за другите 59 објекти на разни организациони единици во Министерството низ државата, што беа санирани, подобрени условите, реновирани, Министерството одвои средства од собствениот буџет во нашите рамки на наши програмски активности за севкупно подобрување на условите и материјално-техничките капацитети на нашата полиција, што како активност ја започнавме во 2017 година. И токму и за овој објект беа одвоени финански средства за целосна негова санација. Министерот Спасовски најави дека МВР продолжува со несмален интензитет во оваа насока и дека во тек се работни активности на објектите на полициските станици во Карпош, Крушево, Прилеп, Радовиш, Штип, Пробиштип, Македонска Каменица, Кривогаштани, Делчево и Берово. Вчера околу 9 часот и 45 минути во секторот за внатрешни работи било пријавено дека непознат сторител со употреба на поднесен алат и сила влегол во црквата Света Богородица на местото викано Забел во Старо Нагоричане. Тој одзел пари и други предмети. Екипи на СВР Куманово извршила увид на местото и се преземаат мерки за расчистување на случајот. Утре во време траење од 2 часа, односно од 9 часот и 30 минути до 11 часот и 30 минути без електрична енергија, ќе останат корисниците во селото Горно Којнаре, место викано Крстовци, информираат од регионалниот центар за управување со кризи. Дел од селото ќе биде без струја заради реализација на инвестиционите зафати на ЕВА на Македонија за подобрување на квалитетот во снабдувањето со електрична енергија, соопштуваат од регионалниот центар за управување со кризи. Развивање на сервис за домашна нега на стари лица и лица со попреченост е заеднички проект на Домот за стари лица Зафир Сајто и Сдруженијето Порака Наша, финансирано од Австриското Министерство за труд и социјални работи во партнерство со Австриски Црвен Крст и Црвен Крст на Македонија. Во рамки на проектот ќе бидат обучени 8 негуватели кои откако ќе се стекнат со меѓународен сертификат, ќе се грижат за 32 корисници на територијата на Општина Куманово.
Домот за стари лица Зафир Сајто и Сдруженијето Порака Наша започнуваат со заеднички проект за развивање на сервис за домашна нега на стари лица и лица со попреченост во рамките на проектот «Ублажување на ефектите и последиците од COVID-19 на најранливите групи во обштеството со посебен фокус на постари лица и лица со попреченост», во кој учествуваат и други земји, освен нашата. Главна цел на проектот е придонес кон поддршка на постарите и најранливите групи да се соочат со ефектите на COVID-19 и последиците во Македонија, а активностите ќе бидат насочени кон подобрени и разновидни социјални и здравствени сервиси за стари и ранливи групи на локално и национално ниво. Проектот е финансиран од Австриското Министерство за труд и социјални работи во партнерство со Австриски Црвен крст и Црвен крст на Македонија. Трајањето на овој проект ќе биде 18 месеци, каде што координативниот центар на проектот и сите оние простори кои што се потребни ќе бидат и седиштето на проектот ќе биде во Домот за стари лица Зафир Сајто. Овој сервис се надевам дека и во неговото време трајање ќе успееме да ја убедиме и јавноста и на некој начин да го доближиме до граѓаните на Куманово и до сите релевантни институции за да може истиот како таков да продолжи и по неговото завршување, затоа што дефинитивно тоа се големи средства во прашање, конкретно проектот е негде во близина од околу 80.000 евра, така да меѓу другото ќе биде обезбедено и возило. Би апелирал да се јават, знаеш, и корисници, што ќе бидат корисници на овој проект од 18 месеци, тоа се лица до 65 години, и волонтери, тоест негователи. Обука ќе почне од Фебруар месец, први фебруар, таму до мај ќе трае, 4 месеца. Развијан сервис за домашна нега во Општина Куманово ќе овозможи имплементирање на вон институционален облик на грижа, преку кој ќе се задоволат социјалните, културните, едукативните, креативните и социјалните потреби на старите лица и лица со попреченост, со што ќе се намалат проблемите во недостаток на адекватни содржини и активности за оваа друштвена група, велат од Порака Наша. Во Република Македонија, да кажеме, низ искуство надо гледано, значи не постојат вон институционални облици на подршка за најранливите групи, да речеме, лица со попреченост или за постарите лица. Идејата, проектната идеја се развиваше помеѓу нашиот тим веќе со години, така да конечно дојдовме до донатор, решивме дека сега е време да изгураме и да покажеме дека Куманово како општина и ние како тим можеме да го спроведеме овој проект на дело. Генерално проектната идеја значи развивање на сервис за домашна нега во домашни услови, што значи дека ќе бидат опфатени две таргет групи: лица со попреченост и постари лица. Ова категорија на граѓани, како што знаете, секогаш е принудена да оди во институции, каде што мора да бидат институционализирани. Поради тоа, ние сакаме да покажеме дека може и постојат вакви модели на Запад кои што функционираат редовно. Во рамки на проектот предвидена е обука за 8 лица кои што ќе се стекнат со звање негователи. Истите лица ќе добијат сертификати. Оваа обука ќе ја спроведува Општинскиот Црвен крст во Куманово, заедно значи, со Порака Наша и Зафир Сајто. Оно што сакаме да го постигнеме преку овој проект е всушност да ги потикнеме младите, да потикнеме едно волонтерство, затоа што знаеме дека младите се движечка сила во општеството. На тој начин ќе возможиме зголемување на квалитетот на животот, како на старите лица, така и на лицата со попреченост. Ќе го зголемиме квалитетот на услугите и бројот на активностите кои што моментално ги добиваат ранливите групи. Крајни корисници на проектот ќе бидат 35 лица кои што припаѓаат во групата на лица со попреченост и постари лица во Општина Куманово. Државјанин на Куба викендов бил приведен во околината на Кумановск, соопшти МВР. На 5 септември, околу 2 часот, од страна на полициски службеници од СВР Куманово во селото Којнаре, поради илегално поминување на државна граница, бил приведен и задржан 25-годишен кубански државјанин за понатамошна постапка, информираат од Министерството за внатрешни работи. На автопатот Куманово-Табановце, полициски службеници вчера лишиле од слобода 35-годишен жител од село Лојане, општина Липково.
При преглед во возилото Audi A4 со кумановски регистарски ознаки кој го управувал, биле пронајдени три лица мигранти од Куба на возраст од 23 и 24 години. Тој бил приведен во полициска станица и по целосно документирање на случајот против него ќе биде поднесена соодветна пријава. По наредба на јавен обвинител, мигрантите биле предадени во транзитниот центар Винојук во Гевгелија. И во продолжение вестите од Македонија. Минимален е ризикот од зараза со коронавирусот во училиштата, особено кога се почитуваат протоколите, истакна денеска министерот за здравство Венко Филипче. Тој нагласи дека бројките кои сега ги имаат покажуваат дека бројот на заболени ученици е навистина мал. Протоколите во училиштата се направени по принципи за да се спречи ширењето на вирусот. Овие бројки кои сега ги имаме укажуваат дека мал број на ученици се заболени. До крајот на минатата недела има информација дека во 4 скопски општини во две училишта има заболено по едно дете со мал број на контакти. Денеска има регистрирано едно дете во Велес и уште едно во Скопје. Според податоците од епидемиолошките анкети, тие имале мал број на контакти, нагласи министерот. Филипче потенцираше дека до среда е на сила одлуката средните училишта во Струга и во Кичево да следат онлайн настава, а за Тетово и Гостивар останува до 15. септември. Дали ќе има продолжување или не на ваквиот начин на настава, министерот рече дека состанок има комисијата за заразни болести, која по направените анализи ќе даде препорака. Во текот на вчерашниот ден попишувањето помина без технички потешкоти, но денеска напладне поради проблеми со интернетот имаше едночасовен застој, проблем кој набрзо бил надминат, информираат надлежните. На првиот ден од пописот попишани се 94.975 лица, односно на пописот кој почна вчера, вкупно се опфатени 28.594 домакинства и 37.544 станови. Првиот човек на статистика Апостол Симовски почетокот на пописот го оцени за исклучително успешен. Вели дека досега се забележани многу малку инцидентни случаи со граѓани кои не сакале да се попишат. Со нив ќе се направи повторен обид преку разговор. Симовски вели дека во следните денови очекува да се реши проблемот со бројот на попишувачите. Инаку пописот е предвидено да трае до 30 септември, а првите податоци се очекува да бидат објавени до јануари следната година. Во врска со уапсените македонски дипломати во соседна Србија, премиерот Зоран Заев денеска изјави дека ние ќе постапиме согласно сите меѓународни договори кои што сме ги прифатиле, потврдиле и поддржале, но дека ќе се побараат и сите правни акти за заштита на нашите граѓани. Дипломатите додека не ги побара некоја земја, како и за секој граѓанин важат истите права, и навистина ние не можеме за наш граѓанин да преземаме какви било действија ако тоа некој не го побара. А самите дипломати, односно вработени во МНР, работат и дома и работат во нашите мисии, односно во амбасадите на секаде. Одреден период се надвор, одреден период се дома, рече Заев. За дипломатот кој бил баран со меѓународни потерници и потоа уапсен на македонско-српската граница, како што сум бил информиран од МНР, целата негова кариера дел од времето поминал надвор, дел поминал тука. Јас не сакам да навлегувам во деталите на причината зошто е побарана меѓународна потерница и зошто се бара екстрадиција, тоа ќе ви дадат одговор со одветните органи. Нормално е дека земја која што е развиена демократија, која што ги почитува меѓународните договори и клаузули, ние ќе постапиме соодветно по тоа. Но секако се работи за наш граѓанин, ќе сакаме и дополнително да ги дознаеме сите правни акти кои се, затоа што пред се сме должни да ги штитиме нашите граѓани, но истовремено да го штитиме и законот и меѓународното право, рече Заев. Министерството за здравство и Светска банка обезбедија нов ренген апарат за потребите на јавната здравствена установа Обшта болница Куманово. Апаратот е спремен за РТГ диагностика на различни патолошки состојби кај пациентите од нашата и околните општини и веќе е пуштен во употреба. Министерството за труд и социјална политика информира дека денеска започна исплатата на правата од социјална, детска и цивилна заштита за месец август.
Корисниците на парични права кои поседуваат дебитна картичка ќе можат да подигнат готовина на банкоматите на банките, да ги користат средствата за безготовински плаќања во продажната мрежа или преку електронско и мобилно банкарство од денеска 6 септември. Со цел да се избегне метеж пред банките и да се овозможи поголема заштита на корисниците на парична помош во услови на опасност од вирусот COVID-19, за корисниците кои не користат картички, исплатата ќе се спроведе во две групи. Денеска и утре во сите отворени филијали и експозитури на банките, согласно со утврдениот распоред по азбучен ред според првата буква од презимето. Министерството за труд и социјална политика подсетува на обврската за носење маска и одржување физичко расстојание од 2 метра. Во организација на фотокино клуб Козјак Куманово по трет пат во Куманово ќе се одржи меѓународниот фестивал на краток филм Филмај 2021. Ќе бидат прикажани 10 кратки филмови кои се наградени за режија, кинематографија, сценарио, а од годинава официјално се доделува и награда за најдобар македонски филм. Филмот 2021 ќе се одржи в петок, неделава, со почеток во 19 часот во Центарот за култура Трајко Прокопиев. Влезот е слободен, а бесплатните билети посетителите ќе можат да ги подигнат на билетарата пред Центарот за култура на денот на фестивалот од 18 часот. Согласно важечките здравствени протоколи, на настанот ќе може да присуствуваат лица кои што ќе покажат важечки вакцинален сертификат. Времето денеска во Куманово беше сончево. Максималната температура се искачи до 25 степени, а минималната беше 11 степени Целзиусови. За утре метеоролозите најавуваат сончево време. Дневната температура ќе достигне 25 степени, а утринската ќе биде до 12 степени. Тука е крајот на дневникот. Ви благодарам за вниманието и ви посакувам пријатна вечер.